И претходната влада и ова ни ветуваат решенија, значи никако ги немамо. Два месеца смо без плата, никакви договори немамо. Мислим дека вредно работиме и самите, значи, и пациенти знаат и другите колеги што се со решенија и не поддржуваат и мислам дека треба да ги добиеме оние решенијата што ни се ветени више, значи, долго време. Немаме трпение више да чекаме, значи. Уназад со години, значи, работите со договор на дело? Со договор на дело, да, без осигурување и без стаж, со прекин, значи, некогаш ни биле два, некогаш 6 месеци, зависно, значи, не, договорите не ни биле преку целата година, сме имале прекини. Не е до нас, ние сме барале од Министерство за финансии да ни одобрат, пошто сме добили од Министерство за здравство да се продолжат договорите од трети месец до 12-ти месец. А од финансии уште не сме добиле. Чекаме секој ден, правиме напори да добиваме од нив одобрение, така што ќе бидете на време исплатени. Сега со напори на владата ќе се прави реорганизација, ќе се прави огласи да се примат како што треба, да нема више договори на дела. Тоа се надеваме да се направи.